Здраво, дечки. Кој што го гледате позади мене планираат да го рушат и да прават гараж. Сега ја пробувам да направам некаков протест, ама не иде. Затоа темата на денешниот влог е токму таа, социјален ангажман. Кога и како ние младите станавме толку апатични? Абе, ки идеш на протестов? Брат, знаеш дека не идам на протест. Ај, плюс жабе, ти ќе ти го срушате градиштето, некој тука сака гаражи да си прави 3-0. Како можеш така, бе, брат, не си ми јасен. Не беше порано ваков, не знам. Некако као поангажиран да беше основно. Што знам, брат, ја поишидав на пошумување, на чистење, екологија, нешто нас поише и на наука, не брате. Ама ти беше многу политички ангажиран, ти беше у... Да, идев на дебатен клуб. На дебатен клуб. Во средно имавме дебатен клуб што беше темата политика и затоа сега сум толку ангажиран. Епа, брат, јас видов колку е саат, видов дека тука ни министерство, ни институции, ни општина се замара со нас. Еднаш, брат, не немаат викнато да не прашаат за дали имаме некаков проблем ние младите, да не уклучат у процес. И кога сме кај општина, значи вчера бев у општина и не знаеш, брат, хаос, ме вртат, не овој шалтер, друг шалтер, трет шалтер. Не знаеш, брат, лавиринт. Брат, ти ми збориш за лавиринт. Па ти да не ми кажеше дека ќе го рушат игралишта, јас не беше ни да знам. Никој овде ништо не ни каже, брат. Па за тоа ти викам, ајде идеме на протест. Денеска со мене е мојот најдобар другар уште од детство, Андреј. Здраво, Андреј. Здраво на сите. Ја ќе почнам директно, брат. Младите не идат на протести, не потпишуваат петиции, не се ангажирани. Ти си еден од нив. Еве, не сакаш да дојдеш на протест за нашето игралиште. Зошто? Па затоа што нема поента. Мислам, еве и самиот ти кажа. Колку души до сега се пријавиле? Дали ќе бидете тројца? Ја не велам дека тоа е до тебе, не велам дека тоа е до вас. Просто секогаш од општина имале контраграѓански активизам. Стално пробуваат вака да заташкаат некои работи кои што реално се многу битни за нас. Ама тоа е политика. Се слагам, ама нели е баш тоа причина за протест? Пошто ако ние не се буниме и не правиме протест, тоа само ќе продолжи и ќе трае. Проблем е тоа што све се гледа као некоја политичка реакција. Ме разбираш, мислам, тука не можеш да направиш нешто, а да не си политички обележен. Еве, ако искочиш на протест, одма они ќе мислат дека ти си контра власта. Баш за ова најдов една статистика која вика дека 2/3 од младите луѓе, односно 65,4%, се заинтересирани за тоа што се случува во општеството, но не искачаат на гласање. Сега, ја те знам и знам кој е одговорот, ама ајде да те прашам. Гласаш ли? 2 пати сум гласал до сега. Толку, ама реално, значи, ние сите имаме право и јас си го задржувам тоа право да не гласам, се додека не искочи некоја политичка партија со некоја солидна програма која што ќе вреди да се гласа. Кај мене дома се зборало стално за гласање и мислам за политика се правило мовет стално и дека ние треба да си го ствариме нашето граѓанско право да гласаме. Не знам како е кај тебе дома, се зборело за тоа? Па се зборело понекогаш, ама мене реално не ме интересира тоа, така што јас стално кога се збори за политика, јас се гасам, а дека некој ме терал да гласам или дека некој се замарал со тоа дали сум гласал, не. Не. Значи, ако ја добро те разбирам, ти немаш доверба и си разочаран од системот. Апсолутно. А во медиумите имаш доверба? Апсолутно не. Мислам, ја мислам дека медиумите се дели од проблемот. Тие никогаш не известуваат нити за култура, нити за активизам. На политичарите и на институциите и на општината како да е во прилог ние младите да не бидеме ангажирани. Затоа што глеј, до сега никој ништо не сменил, медиумите не поттикнуваат да действуваме и како ти сега очекуваш ние младите да бидеме ангажирани? Ама мислам дека и до нас е проблемот. Има, не е дека нема, има јавни повици за волонтери, ама само 50% од нас младите учествувале во некои добротворни цели. Ја пред една недела направив анкета на Facebook да видам каде и како ние младите може да се вклучиме да направиме некаква промена. Испадна дека најголем дел од нас се ангажирани преку невладени организации. Тие се единствениот светол пример. Имаат добра таргет група и знаат добро како да пристапат до таргет групата, например преку социјалните медиуми. Океј, да сумираме. Од истражувањето и од денешниот муабет свативме дека семејството, училиштето, медиумите, институциите и невладините организации директно влијаат на нашиот социјален ангажман.
За подетално за овие 5 фактори можете да видите на истражувањето на ИКС, што ќе го оставам доле во коментар. Андре, фала ти за моветот, се надевам дека убаво се помина. Фала ти на тебе, брат, топ си помина. А ние се гледаме во наредно видео, за тоа време можете да ги споделите вашите искуства и да најдете нешто што ви интересира, а најбитно бидете ангажирани.